Оставениот од семејството и институциите да умре сам, тешко болниот Станко Анакиев од Карбинци е во штипската болница. Бил примен со шеќер 37, вели за ТВ Стар доктор Славе Димитров. Беше донесен болен, кој што имаше висок шеќер, некаде 37. Ради тој шеќер беше, овај, примен на одделение за регулација на шеќерот. Инаку од анамнезата болниот бил подолго време болен од шеќер, но не бил лекуван, дали по негова вина или по вина на неговите доктори, но сепак, мислам дека тој некое време земал таблети, па ги прекинал самоволно и ради тоа дошло до покачување на шеќерот до тие енормни вредности, поради кои што и моментално е на нашето одделение. По неколкуте итни интервенции, Станко веќе е подобар. Прима инсулинска терапија и се надеваме дека шеќерот ќе се среди. Во меѓувреме, по објавените прилози од ТВ Стар, социјалните мрежи експлодираа. Само еден од досега објавените два прилога на оваа тема го виделе околу 70.000 луѓе. Овој масовен интерес ја потенцираше и хуманоста на граѓаните кои во огромен број се понудија за помош. Од завчера само во нашата телевизија се јавија педесетина луѓе кои понудија разна помош за Станко. Се нудат дрва, пари, облека, па дури и живеалиште. Со оглед на вака големиот интерес, ТВ Стар ги известува сите дека помошта на Станко Анакиев може да ја донираат директно во просториите, односно кругот на општина Карбинци, со чија координација досега и дејствуваме.